Во животот нема случајности, а нивните резултати се аргументот и зад човекот, авторот, стојат неговите дела како единствена етички и естетска мера за неговите животни и творечки врвици. Значи одговорот е еден. Работа, работа и само работа, ќе рече Васил Тоциновски, писателот и публицист, а доколку сакате да слушнете повеќе вакви мисли и повеќе вакви инспиративни приказни од еминентни звучни имиња со искуство, кои што се докажале и покажале во својот живот, тогаш ќе ве поканиме да бидете дел од втората конференција насловена Чувари на мудроста во организација на Халкбанк. Конкретно им се обраќам на младите луѓе на кои што им е потребно искуство. Оваа конференција ќе се случува на 11 во вторник, 11 јуни во Младинскиот културен центар. Споменувам се работи за втора конференција, веќе со искуство конференција. Што се случувало на првата конференција и што ќе понуди оваа втора конференција во продолжение дознаваме од нашата следна гостинка, Тамара Джекова од Халкбанк. Добре ни дојдовте во Слободен печат. Добре ве најдов. Чест и задоволство ми е да бидам дел од оваа емисија и да говориме на една ваква убава тема. Како што веќе споменавте, значи ова е втора поред конференција, ќе се одржи на 11 јуни во Младинскиот културен центар. Намената е за млади, претежно нели студенти, кои што ги каниме со задоволство да бидат дел од оваа конференција и да слушнат, да се видат и да научат многу од овие еминентни личности кои што ќе бидат дел од оваа конференција како панелисти. Ајде да кажеме кои ќе бидат панелистите, кои се тие имиња од кои што ќе можеме да научиме нешто. Вака, агендата ни е дека ќе имаме 7 панели на кои што ќе разговараме на 7 различни теми, за да можат студентите од секоја област да се пронедат во својата тема, да слушнат она што ги интересира, да научат и секако да ги прашаат панелистите стрикно тоа што ги интересира. Започнуваме во 10 часот. Првиот панел ни е панел на тема предприемништво. Ќе говорат професор Радмил Поленаковиќ, професор на Машинскиот факултет, и Нина Ангеловска, поранешна министерка за финансии и основач на Групер. Вториот панел ни е панел бизнис. Ќе говорат господинот Живко Мукаетов, кој е македонски стопанственик и кој е директор на фармацевското предпријатие Алкалоид, и Петар Ниновски, CEO на Brainster и Brainster Next College. Третиот панел е од областа на културата. Во овој панел како панелисти ги имаме Искра Гешовска, теоретичар на уметноста, и Јасмина Поповска, редовен професор на Институтот за филозофија на Филозофскиот факултет при Универзитетот Кирил и Методи. Пред да продолжам, би сакала да напоменам дека сите овие панели ќе се одвиваат значи во парови кои што се од иста професија или со слична кариерна определба. Тие конференцијата не е back to back, значи тие меѓусебно разговараат, остваруваат дискусија за како сеќавање на нивните предизвици, на нивното минато, на тоа тие како се справувале со сите тие лични, семејни предизвици со кои што се среќавале во текот на нивниот професионален, но и личен развој. И да можат значи младите на кои што се на различни генерации да се пронајдат и да го искористат, значи всушност да си одбере на која панел дискусија би присуствувал или може да присуствуваат на сите. Ние ги каниме да присуствуваат на сите, бидејќи секој има нешто различно нели да каже, од секого има по нешто што да се искуси, секој пат е различен, секој кариерен пат е различен и ние би сакале да бидат присутни на сите. Ќе продолжиме значи со четвртиот панел невладини организации, односно тука ги имаме како панелисти Ирина Јаневска, соосновачка и претседателка на АРНО, и Неда Малеска, основач и извршна директора на Центарот за управување со промени. Од областа на архитектурата ги имаме професор Мишко Ралев, професор и декан на Факултетот за архитектура и дизајн при Универзитетот Американ Коледж, и Пако Радовановиќ, наградуван архитект и CEO на проектантското биро Радо Инженеринг. Продолжуваме со тема право. Како панелисти го имаме професор Бобан Мисоски, редовен професор и продекан на Правниот факултет Јустинијан I при Универзитетот Свети Кирил и Методи, и професор доктор Саво Климовски, истакнат правен експерт кој бил декан на Факултетот за безбедност и директор на Институтот за социолошки и политичко правни истражувања во Скопје.
Последниот панел ни е од областа на психологијата. Тука ги имаме како панелисти Славица Гајдадзис Кнежевиќ, примариус доктор невропсихијатар, и Катерина Димова, која што е специјален едукатор и рехабилитатор. Одлично, како една општествено одговорна компанија, вашата банка го организира ова со цел да направи нешто навистина уникатно. Така ќе се изразам. Ајде да го подобјасниме како е замислено да изгледа МКЦ на 11 јуни, како е замислен целиот настан. Споменавте започнува официјално во 10 часот, но каква е програмата целосна? Значи, пред се ги каниме, значи сите оние заинтересирани да се пријават, да го пријават своето учество на онлайн формата, која што е достапна на веб страната на оваа платформа чуваринамудроста.мк. Добро. Сите тие што ќе се регистрираат, значи ќе си дојдат, ќе си пополнат пријава дека се присутни, значи на настанот, си влегуваат во големата сала каде што ќе се одржат овие панели. Панелите е предвидено да трајат од прилика 45 минути. Веднаш по завршување на панелите преку онлайн апликација ќе можат сите студенти кои што се заинтересирани во анонимно име да постават безброј прашања, значи на кои што се заинтересирани, секако во рамките на времето ќе ги одговориме тие колку што можеме. Меѓутоа, интересно е тоа што по завршување на секој панел ќе имаме кратка пауза и во фоајето ќе имаме поставено една како бина за брзи прашања кон панелистите, па сите оние кои што нема да можат да ги прашаат сето тоа за кои што се заинтересирани панелистите во текот на програмата, ќе можат тоа да го направат за време на паузите. И ги охрабруваме, значи да прашаат со директни прашања сето тоа што ги интересира, бидејќи луѓето се донесени таму специјално, значи за нив, за да можат да одговорат на сите нивни прашања, да им бидат како некоја инспирација и водич во понатамошниот живот. Звучи секако, извини, сакам да напоменам дека имаме и коктел забава и диџеј веднаш по завршување на програмата, значи да останат да ја слушнат целата програма и потоа ќе уживаме во едно, пријатна. Звучи како секој дека ќе си помина добро и задоволно дека ќе замине од оваа конференција. Би сакала да позборуваме околу, споменавте дека се пријавуваат онлайн, ги покануваме да се пријават, што со оние што нема да се пријават, што со оние што можеби ограничен е бројот на присутни, како е замислено тоа? Да, бројот на присутни е ограничен, меѓутоа и бесплатно е, така? Да го нагласиме тој момент. Бесплатно е, секако, бесплатно е за сите оние што ќе се пријават, а оние кои што нема да се пријават, понудиме еден интересен концепт, значи веднаш надвор од Младинскиот културен центар ќе имаме поставено едно пано на кое што ќе има директен пренос од целата атмосфера внатре во салата, па сите тие што нема да успеат да се пријават или кои што ќе задоцнат, немаат време да бидат присутни во тој момент, може да дојдат во било кое време и да ја следат програмата од надвор. Тамара, како мина минатата конференција? Минатата година исто се случуваше за прв пат ова и дали сте задоволни, каков фидбек добивате од публиката, односно од младата публика, од јавноста за која што сте која што ви е таргет група? Имаше ли интерес лани? Ајде да се потсетиме што се случуваше лани, еве низ инсерти нашите гледачи ќе можат да видат како мина минатата година конференцијата Чувари на мудроста. Значи, конференцијата помина одлично. Фидбекот и од присутните млади лица и од говорниците беше одличен. Значи, добивавме после тоа по завршување на конференцијата некој фидбек, значи како ни благодарат што сме го организирале тоа, затоа што знаете младите немаат кога да слушнат такви мудри совети од овие лица во таква една опуштена атмосфера. Секогаш во друг момент се работи за некои гостувања каде што официјално нели се збори за нивните достигнувања низ бројки и слично, а сега на овој настан имаат можност да добијат друг совет од мудрите, совет од оние кои што оставиле некое значително обележје за општествениот живот во оваа земја. И како говорници минатата година ги имавме професорите Никола Пановски и Костадин Танчев Динка, академик Таки Фити, основачот на Витаминка Симон Наумовски, писателката Винка Саздова, актерот Благој Чоревски, новинарката Кристина Цаневска и други, кои што минатата година разговара на 3 теми: култура, економија и комуникации.
И минатата година беше малку поразличен концептот. Значи, тие беа чуварите на мудроста, оние кои што ќе даваат мудри совети, совети за техники, значи за успех, совети за младите со кои како да се справуваат со предизвиците со кои што ќе се соочуваат во текот на нивниот кариерен развој, па и развој на личен развој. А годинава, како што напоменав, концептот е малце другачие, ќе ги соочуваме, значи, помлад со повозрастен, да се навратат на нивното минато, на нивните почетоци и на нивниот развој. На кој начин одредувате кој ќе биде панелист, кој ги одбира имињата и како тие реагираат? Ве споменувате младите се задоволни и среќни, но како реагираат учесниците кога ќе им се јавите да ги поканите за оваа конференција? Многу пријатно се изненадени. Навистина минатата година многу пофални зборови, значи добивме од учесниците. Како да ви кажам, тие се некои луѓе кои што нели го достигнале својот врв во кариерата и сега доаѓаат на сцена нови личности, меѓутоа чест им беше што ние сме се навратиле на тоа што тие го постигнале и што ги каниме за да можат сега пред младите кои што се претежно нели на ниво на нивни деца да можат да ги советуваат и да им ги кажат своите предизвици. Одредуваме на кој начин, како одредуваме, значи кој да биде присутен, внимаваме на тоа да ги опфатиме, значи сите сфери на животот, сите, да речам, сите области кои што да, нели студентите сите студираат на различни факултети, гледаме да бидат застапени, значи луѓе истакнати во својата професија од сите области за да може секој да се пронајде. За време на конференцијата и да може да слушне точно од таа индивидуа која што го засега него и која што може да даде совет стрикно за неговиот развој. Минатата година прашуваа студентите, имав прилика низ видеото, гледам дека биле активни, очекувате и оваа година да има активна публика? Секако, да, очекуваме со тоа што пак ја напоменам, годинава направивме нели прашањата да се поставуваат анонимно преку апликација за да ги охрабриме сите да прашаат, бидејќи нели има некои студенти кои што се посрамежливи, не сакаат пред цел аудиториум да постават прашање. Тоа е едниот дел, а другиот дел е тоа што ќе можат и надвор од салата во поопуштена атмосфера да ги прашаат панелистите се што ги интересира, да можат да си направат еден краток разговор со нив и да ги задоволиме сите аспекти, значи внимаваме се да биде опфатено за се да излезе како што треба. Конференцијата Чувари на мудроста е дел од кампањата да ги слушнеме и гушнеме, која што ја започнавте во 2022 година, еден накусот да направиме една ретроспектива што се опфаќа оваа кампања. Така, оваа кампања ја започнавме во октомври 2022 година. Значи, како што знаете, нели ние како банка имаме клиенти од најразлична возраст. Значи, нашата цел е покрај тоа што ќе понудиме адекватни производи и услуги за секој од овие, за секоја таргет група, да создаваме и дополнителна вредност за секој од нив, да понудиме, значи, настани и содржини за едукација, за забава, односно да покажеме грижа за секој еден од нив. Па така, дојде момент да ги ставиме во преден план повозрастните. Значи, оние од кои што многу често во овој свет на дигитализација, во овој свет каде што сме обкружени со зависност од дигитални технологии, забораваме да им се посветиме, да ги прашаме, да им дадеме збор и да ги слушнеме. И да ги гушнеме. И да ги гушнеме, да. И така дојдовме до идеја да организираме еден ваков тип на конференција. Пред конференцијата, значи настани кои што предходеа, беа и настани од типот на кино со баба и дедо, каде што ги инспириравме, значи младите да одат на кино со своите баба и дедо, да ги поканат, да имаат еден како убаво попладне поминато заедно. Исто така имавме посета во домовите за стари лица, каде што со познати личности од естрадата организиравме игранки и многу позитивно искуство имаме од сето ова, многу ни е драга оваа кампања. Сега покрај тоа што им даваме, значи, предимство на возрастните истовремено, со оваа кампања Чувари на мудроста сакаме да ги соединиме со младите, кои што исто така ни е таргет група, исто така е публика која што многу не засега, кои што
се многу важни за нас како банка, затоа што сакаме да им бидеме вистински ветер во грбот. Сакаме заедно со нив да создаваме иднина и веруваме дека тие ќе го сменат општеството на подобро, дека ќе носат позитивни промени. Да, се надевам дека тоа ќе биде така. И за самиот крај едно кусо прашање. Чувари на мудроста минатата година доби награда во категоријата најдобар самит, конгрес или конференција. Честитам за оваа награда, заслужено дефинитивно. Дали оваа титула, оваа награда ви представуваше терет условно речено или пак предизвик за оваа година да бидете подобри од минатата? Дефинитивно предизвик. Сите такви признанија и награди ни се особено драги и ги гледаме исклучиво, значи како предизвик да создаваме повеќе, како признание и како предизвик да создаваме повеќе. Тоа е нешто што ни кажува дека правиме добро, дека сме на добар пат, дека покрај тоа што сме финансиска институција која што нуди финансиски услуги, нели, за сите таргет групи, внимаваме да правиме и многу работи за Општеството, како што споменав, како дел од нашата корпоративна општествена одговорност. Да, дефинитивно општествено одговорна компанија. Благодарам што правите ваква забава за сите нас, така ќе кажам. Потсатуваме уште еднаш за нашите млади гледачи кои што не гледаат, а и за возрастните кои што ќе им пренесат на студентите и на младите. 11 вторник е местото каде што треба да бидете, денот кога треба да бидете во МКЦ. Од 10 часот започнува конференцијата Чувари на мудроста. Благодарам. Ви благодарам и на вас. Чест ми беше. Благодарам што бевте овде во Слободен печат и благодарам што споделивте за Чувари на мудроста. Верувам дека беше интересен овој разговор за вас, почитувани. Останете понатаму заедно со Слободен печат. Зборуваме за култура во продолжение.